1 милион и 800 илјади килограми тутун годинава откупени се во Струмичкиот регион по просечна цена од 215 денари. Откупот ќе го вршат 5 предпријатија, а на ниво на државата регистрирани се 9 откупни компании. Годинава тутунопроизводителите се задоволни од просечната цена и квалитетот на тутунот. Ова година сме задоволни сите тутунари, тутунопроизводители, бидејќи ова година постигнавме цена од 215 денари, а на државно ниво 217 денари од килограм продаден тутун. Ова година добро помина, бидејќи имаше квалитетен тутун и во нашата општина откупува едно 4 фирми, кои што беа задоволни самите и самите фирми беа задоволни од квалитетот и затоа дадоа добри цени дадоа на откупениот тутун. Ланската година беше добра, се надеваме дека и ова година ќе биде успешна, бидејќи веќе почна вадење и заврши вадењето на евидентните листови за оваа година за производство на тутун, кое што достигна до 2700 евидентни листови, или во декаража имаме Струмичкиот регион околу 8100 декари предвидени за засадување на тутун. Јас би дал една препорака до самите производители да обрнат внимание, бидејќи ова веќе тутунот е заседен во расадите, да обрнат внимание ако добро изводат добар расад, значи да ги прскат на време и да имат и добар квалитет на самиот тутун. Повисоките субвенции ќе ги натерат тутунопроизводителите да вадат и по-квалитетен тутун, вели Трајков. Согласно програмата за финансиска подршка во земјоделството, се воведе нов модел во три нивоа за субвенционирање на тутунот, со што е офатен и тутунот од реколтата 2017-та. Односно, субвенцијата за прва класа изнесува 80 денари за килограм, и тоа е првото ниво, за втора класа 70 денари, и третото ниво е 60 денари со субвенција за трета и четврта класа. Оваа година имавме доста квалитетен тутун, кој што ќе бидат задоволни самите производители, бидејќи ќе се каче, веќе е качена субвенцијата, државата обезбеди 80 денари за прва класа, 70 втора и трета и четврта 60 денари. Значи, ова ќе ги стимулира самите производители да за обрнат внимание да вадат по-квалитетен тутун, бидејќи на по-квалитетниот тутун имаме по-добри субвенции. Значи, ќе имаме заинтересираност, како што реков, имаме 2700 евидентни листови, за разлика од лани имаше 2700, но не беа засадени сите. На ниво на државата откупени се повеќе од 23 милиони 500 илјади килограми тутун, со просечна откупна цена од 217 денари за килограм.